Френк Май носи еден посетител од неговиот дом надвор од Париз до источниот дел на градот. Неговата локална станица е достапна за лица со хендикеп, но земањето приградски воз не е лесно. Конечно, тоа е на пат. Кога он парле д'аксесибилите, он парле де лотономија. Пристап значи целосна автономија да се оди од точка А до точка Б. Денес, кога луѓето велат дека Париз е достапен за хендикепирани лица, тоа не е случај. Но. Френк има дегенеративна состојба наречена Шаркомари тутова болест. Тоа е поранешен параолимписки спортист, освојувајќи 4 бронзени медали за пливање на летните игри во 1988 година. Сега тој се бори за пристап. Француските власти работеа на тоа летните игри во 2024 година да бидат достапни за секого. Има комбиња и таксија специјално опремени за лица во инвалидска количка. Автобуси, трамваи и некои улични премини се дизајнирани за лица со проблеми со движење, слух или вид. Градското собрание на Париз вели дека промените се дел од поголемите напори Париз да се направи позелен и попогоден за живот. Париз денес е многу достапен. Направивме огромен напредок. Има уште работи што треба да се подобрат, но видовме огромна промена. Но само една линија на метрото во Париз, која е старо еден век и со која не управува градот, е целосно достапна. Ако лифтот се расипе, лицата во инвалидска количка ќе бидат заглавени, заедно со другите на кои им треба. Кога се залагам за пристап, тоа не е само за мене. Тоа е за сите. Френк и другите активисти за пристап за лица со попреченост велат дека нивната борба не е само за промена на транспортот, туку и за други основни потреби во секојдневниот живот. Кога ќе ги покажеме законите што ги имаме во Франција, како на пример во Брисел, меѓу нашите колеги тие велат дека имаме неверојатни закони во Франција што ги нема никаде на друго место. А единствениот проблем е што тие не се применуваат. Освен примена на законите, велат активистите, Франција треба да го промени својот слоган за еднаквост. Луѓето не ги сметаат хендикепираните лица за граѓани. Обштеството не размислувало за нивно интегрирање, да имаат пристап до се, како и сите други. Френк верува дека Франција се развива, но оти има уште многу работа.